СВР Штип на 5 јуни ќе изведе боево гаѓање на военото стрелиште Пинуш. Активноста ќе се спроведе во периодот од 8 до 16 часот, а е согласно со годишната програма на Министерството и секторот за внатрешни работи. Гаѓањето ќе го спроведат полициски службеници од резервниот состав на полициската станица од општа надлежност во Штип. Се известуваат граѓаните на општина Штип и околните населени места кои гравитираат околу военото стрелиште Пенуш на ден 5.6. 2022 година, недела, во времето од 8 часот до 16 часот, да не се движат вои околу военото стрелиште Пенуш од безбедносни причини. Стои во известувањето од секторот за внатрешни работи. Од секторот додаваат дека известувањето е со цел благовремено известување на јавноста и за да не дојде до вознемирување на местното население.